Стартуваа активностите за доуредување на коритото на река Отиња од црквата Свети Никола до Ново Село. Општина Штип започна со последната фаза од проектот уредување на река Отиња. Овие седум-осум дена се работеше на активности, мерење, колчење на реката и од денес официјално се започна со градежната механизација. Се очекува интензитетот на работа да биде, превидејќи одиме од каскада на каскада, во рок од 3 месеца да биде комплетно завршена целата река, односно до вливот во река Брегалница. За доуредувањето на коритото на река Отиња имаше мал застој поради тоа што не се знаеше дали ќе стигне каменот од Бучим. Проектот е изменет и овој дел ќе се доуредува со бетонирање. Направивме мала измена во проектот на река Отиња. Овој дел ќе оди со армирано бетонска конструкција, со што се, можеби и подобро, со што ќе биде, нели, долниот дел на реката ќе биде со поголема капацитет на вода и со тоа ќе биде пострајно и постабилно решението. По завршувањето на активностите за бетонирање на коритото на река Отиња до делот кон Ново Село, ќе се пристапи и кон хортикултурно уредување, а комплетното доуредување на коритото на река Отиња треба да заврши до крајот на годината.